Разочаран сум јас од исходот на лидерската средба и од однесувањето на опонентите од другата страна со кој што преговаравме, господинот Мицковски, ВМРО-ДПМН. Имав некоја надеж дека сепак е можно во текот на последните две години да успеат да ја сменат матрицата на однесување дека ќе излезат од заложништвото на нивните предходници, но за жал тоа не се случи. Дававме право тоа високо обвинителство за гонење на висока корупција да биде основано, да биде со ресурси обезбедено, да биде финансиски независно, поддржано, исто како што беше и досега во преговорите предвидено за организиран криминал и корупција, и да дојде предлогот од страна на опозицијата, за да се генерира довербата. И да почне, како ќе се создаде, да почне да истражува висока корупција. Тоа значи да почне да формира случаеви кои што се однесуваат од сега натаму, но исто така може да се однесуваат 2013-та, 2017-та, зависи по кривичен законник кога застарува одредено кривично дело. Значи може да го гона тоа јавно обвинителство и градоначалникот Заев од 2015 година, може да гони и истражува одредена друга фигура од сегашната, од претходната власт, но да отвара предмети. Важно беше за нив да ги преземат сите предмети од основното јавно обвинителство за следење, односно како беше за специјалното јавно обвинителство. Единствено им беше важно предметите од СЈО да дојдат по тоа обвинителство каде што шеф е на предлог на опозицијата. Тоа е апсолутно недозволиво, заради тоа што не постои никаков начин некој да гарантира дека токму тој шеф во еден момент ќе одлучи да ги поништи сите предмети, да ги повлече сите предмети, да ги унакази сите предмети, да ги одложи сите предмети, и тоа е апсолутно недозволиво.